Добро ментално здравје значи чувство за добро состојба, самодоверба и самопочет. Во светски рамки во последните години резултатите покажуваат дека освен возрасните, многу често кај помладите личности доаѓа до нарушување на менталното здравје. Менталната болест е здравствен проблем кој го афектира мислењето, однесувањето, расположението, интеракциите со другите луѓе. Колку повеќе се осознава за менталните болести, толку побрзо ваквите луѓе ќе бидат прифатени во општеството и нема да се дискриминираат. Да работиме со младите за будење на јавната свест и осознавање на вистината за менталните болести, бидејќи овие болести значат се, не само дисфункционалност. Сите лица кои страдаат од некое ментално расстройство, исто така може да бидат пријатели, може да бидат добри колеги, можат да бидат комплетно функционални лица во заедницата. За луѓето со нарушено ментално здравје да се прифатат како такви, треба да се едуцира населението, особено младите. Совет на млади смета и апелира до сите млади дека треба да се вклучуваат во вакви обуки, треба да се надоградуваат самите себе и да работат на своето ментално здравје, затоа што само со работење на самите себе може да дојдеме до едно здраво општество и правилно да се насочат и да се развијат младите. Советот на млади во соработка со Сдружението Цивитас и Меѓународниот Славјански универзитет денес ја спроведува петата поред работилница на тема стигма и дискриминација, ментално здравје и младите.